Добар ден, почитувани. Ова е најновата Телма амбуланта. Петочното издание го реализираме во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Болка во грбот, вратот, рамената, лактот, колената, колкот. Дали физиотерапијата може да даде ефект во намалувањето или пак одстранувањето на акутната и хроничната болка? Но дали самиот третман понекогаш може да создаде болка? На оваа тема денеска разговараме со Никодин Велјановски, дипломиран физиотерапевт, специјалист за рехабилитација во клиничката болница Жан Митрев, воедно председател на Македонското физиотерапевтско здружение. Ќе погледнеме блок реклами, а веднаш потоа започува разговорот во студиото, а и вие, почитувани, ќе имате можност да се вклучите во програма со ваши прашања од самиот старт на денешното издание на Телма амбуланта. Останете на Телма. За менеджирањето на акутната и хроничната болка од аспект на физиотерапијата денес разговараме со Никодин Велјановски, дипломиран физиотерапевт, специјалист за рехабилитација во клиничката болница Жан Митрев, воедно подпредседател на Македонското физиотерапевтско здружение. Никодин, добре дојдовте повторно во студиото на Телма, во Телма амбуланта. Добар ден и благодарам повторно на поканата. Денеска ќе зборуваме за болката, нешто што често се јавува кај сите нас. Оние кои што ќе се соочат со болка во одреден дел на телото, обично сакаат да легнат, да одморат, да се напијат некое апче против болка и смета дека на таков начин проблемот поедноставно ќе се санира. Кога станува збор за хронична болка, дали одморот е добро решение? Знаете како? Болката, наведум иако е непријатно чувство, тоа го знаеме сите многу добро, за жал, сме го искусиле, сепак е еден добар пријател на човечкиот организам. Зошто? Самата болка дава сигнали дека нешто некаде во телото се случува, дека треба да се преземе нешто околу тоа. Факт е дека самиот одмор може би ќе ја олесни болката, самото мирување или тие движења кои што ја предизвикуваат, доколку ги избегнуваме, нема да дојде до поголем израз болката, но сепак не е решение на проблемот кој што ги има. Што е тоа акутна болка, а која болка се смета за хронична? Акутна болка или болката, односно станува збор за болката која што се јавува во моментот на настанување на некоја травма, повреда или слично. Односно, таа е брза болка која што може да трае додека трае самиот проблем кој што ја предизвикува, односно причинителот, дали кога да речеме станува збор за удар со некој предмет или бодеж на остар предмет кој што реагира организмот како дразба на тоа. Или пак проаѓа веднаш по отстранување на дразбата или причинителот, или по одреден соодветен третман. Според литература, за акутна болка може да се смета она болка која што трае до 3 месеци некаде отприлика, но сето тоа што е над 3 месеци па до периодот и до 6 месеци веќе се преминува фазата на хронична болка. Се пристапува ли различно доколку пациентот има акутна болка или пак хронична? Така, третманот во секој случај е различен и пристапот кон проценката на состојбата на пациентот, па се и понатаго самото третирање на болката. И постои разлика меѓу акутната и хроничната болка. Што значи тоа? Кога имаме веќе акутна болка, пробуваме да најчесто да го истретираме причинител на болката доколку тоа е возможно. Нели, кога ќе се удриме и се појавува било каков проблем, најчесто знаеме или да се задржиме на местото, па или да се стави ладна облога за да се ублажа на некој начин симптомите кои што ни се појавиле. Но сепак кога веќе постои хронична болка, пристапот е поинаков, дијагностиката треба да е соодветна, да се најде соодветниот причинител на проблемот и да се третира и во секој случај тоа би траело подолго. Кога некој чувствува болка, обично се јавува кај физиотерапевт за да се реши проблемот. И сега физиотерапевтот треба ли добро да го разбере изворот на болката, причината која што довела до неа, за да може да понуди одреден третман? Дали е потребно пациентите да донесат одредени испитувања, точна дијагноза, како изгледа целиот процес? Така, апсолутно. Во секој случај, точно поставената дијагноза веќе половина решен проблем во тие моменти. Ние како терапевти правиме соодветна физиотерапевска проценка. Што значи тоа? Се тестира колкава е, се дава оценка прво на болката. Нели, постои ВАС скала, според која што се оценува кој е нивото на болката со оценка од 1 до 10. Да речеме, доколку за оценка 1 е минимална болка која што се толерира и незначителна, односно не ограничува никакви функционалности на организмот, па се до оценка 10, која што е болка веќе неиздржлива, но сепак тоа чувство е различно од пациент до пациент. Субјективно чувство кое што... Сите имаме различен праг на болка. Зависи од прагот на толеранција на болката. Се прави соодветни мускулни тестирања, зависно од проблемот кој што ги имаме. Дали, по тоа исто така може да се прават
да се процени обемот на движење во зглобовите колкаве. Дали постои некаква одземеност на екстремитетите или слично. Ние правиме соодветна проценка, но треба точно да се постави и медицинска диагноза за проблемот, за да може понатака соодветно да се направи план за физиотерапија. Дали кога се јавува болка на одреден дел од телото, терапевската масажа може да помогне? Апсолутно, да. Терапевската масажа како сам третман во таа состојба, само доколку е соодветно индицирана, нели, доколку може да се спроведе прво состојба да која што имаме. Најчесто самиот тој третман опфаќа третирање на подлабоките ткива, односно одиме на кожа, подкожа па се до мускулно ткиво, некако стандардната релаксациона масажа, тука веќе се развојуваат тие две работи. Не е исто масажа и терапевска масажа. Апсолутно, затоа што и самиот фидбек кој што го добиваме, целта која што сакаме да постигнеме не е иста. Се знае дека со терапевската масажа се ослободување на мускулатура, ослободување на вкочањето во зглобовите, подобрување на обемот на движење во одредени зглобови и слично. Што за разлика пак и релаксационата масажа, тука веќе имаме ослободување само повеќе и психички момент, како едно опуштање на телото, или со лачење на ендорфини и хормони кои што дават смирување на организмот. Масажата која што се дава во терапевски цели ослободува брзо од болката? Се зависи од тоа за каква болка станува збор. Во најголем случај да, но тоа не е решение на проблем. Ослободуваме болка и понатака се насочуваме кон дополнителни третмани. Еве на пример, кои се најчестите причини за хронична болка и дали кај тие причини терапевската масажа секогаш би дала ефект? Хронична болка се знае прво несоодветно третиран проблем. Избегнување на проблемот по долг период, нели се случува да не боли половината, но професионалното определување е таква да мора да седиме цел ден, да речеме како за пример да го земеме, нели канцеларски работници или слично. Се појавува болка, но не е до тој степен па може умешно да се изигнорира. Но тоа не е правилно и со текот на времето тоа преоѓа во хроницитет. Во тие случаи веќе треба се направи соодветен комбиниран третман, а не само терапевска масажа, затоа што во секој случај нема да се реши проблемот конкретно. Е сега има и еден пристап кој што се нарекува мануелна терапија. Што е тоа? На што се сведува? Мануелната терапија како поиме малце пошироко поле. Значи тука се опаѓа повеќе техники кои што може да се сработат во поглед на мускулно-скелетниот систем, од мобилизација на меки ткива, мобилизација на длабоки ткива, односно мускулни ткива и подлабоко, се работи мобилизација во зглобовите, тие мануелни техники за манипулирање на зглобни површини, за ослободување на напнатоста во зглобовите. Исто така се применуваат како deep tissue масаж се нарекуваат, тие, односно третирање со на тригер точките на подлабоките ткива, односно на мускулите. Тригер точките представуваат едни како така наречени јазли на мускулите, на самиот мускул, кои што се предизвикуваат болка. Доколку се на одредени места, може да евоцираат на нервот, за да се предизвика поголема болка. Има ли некои нови техники во однос на, да речеме, мобилизацијата со инструменти и слично? Да, тука може да се спомене ергон техниката, која што представува мобилизација на меки ткива со помош на инструменти. Имате нешто тука да ни покажете? Може да ви покажам. Да, секако, да. Станува збор за техника која се работи со помош на овие алатки, со тоа што е поопширен третман и се прави пред се на почетокот на предтретманот се прави проценка на пациентот. Се објаснува самата техника што се опфаќа. И за почеток се прави пристап, односно асесмент се нарекува тоа во третманот, да се испита површината на мускулатурата. Со помош на оваа алатка се проаѓа преку мускулното ткиво, со тоа што при самото третирање се приметува дали постојат некои неравнини. Како поминувате по површината? Буквално, да, може ли покажете еве на пример значи, на кај вас? Пред се мачка со добре, крема, посебно нели за да имаме контакт, за да не е директно на кожата. И после тоа веќе со самата алатка се проаѓа по површината на кожата. Со тоа што се оди од тагол од некаде од 30 на степени и не со голем притисок. И при самото проаѓање по кожата може да се почувствува доколку некаде постојат мускулни јазли, да речеме, или тие тригер поинт да се поизразени, за да и веќе тогаш знаеме каде треба да третираме. Со тоа што самата техника после тоа си има свој зависно од состојбата начин на третман. Да речеме, доколку работиме околу зглобната површина, се работи од страните на зглобот, каде што се припоите, нели, каде што имаме тетиви или лигаменти и слично. За поголеми мускулни групи има во самиот сет поголеми алатки,
Со тоа што да, имаме и поголемата алатка со тоа што се работи по целосна поголемата мускулна група. Значи да речеме кога се работи на грб или на надколеницата исто така. Со тоа што прво само може на надколеницата. Апсолутно да, со овој дел на алатката се проаѓа преку надколеницата. Со тоа што прво земаме ја загреваме површината на мускулатурата, нели како и при секој третман за да се ослободи, после тоа се работи етапно дел по дел на екстремитетот. Од кога ќе процените всушност каде точно проблемот, да, за кој тип на болка оваа техника најчесто применува? Најчесто се применува кај мускулно-скелетни болки, напнатост во мускулатурата и доста има индикации кај одредени дијагнози. Може и да се пристегнување на зглобовите, кај тениски лак, да речеме, кај смрзнато рамо и слично, со тоа што веќе нашето искуство покажува дека има доста добри ефекти. Има и еден третман со рестрикција на крвниот проток. Вака звучи прилично комплицирано. Звучи комплицирано, не изгледа комплицирано, но сепак е техника која што треба да се работи внимателно. Безбедна ли е? Тоа сакам да ја прашам. Безбедна е во секој случај доколку се работи професионално, да, со соодветна претходно соодветна обука и едукација, која што баш и не е така едноставна. Станува збор за примена на овие еластични ленти. Добра. Кои што се поставуваат зависно од тоа која регија на телото ја. Еве, на пример, ако не имаме болка во нозете, работиме да речеме под коленица. Сега тука многу е важно да се исклучат сите ризик фактори кои што може да ги има пациентот, особено присуството на тромбоза, отворени рани, акутни повреди, видливи повреди на хематоми и слично, затоа што веќе тука можеме да предизвикаме нели изголемување на проблемот. Самата лента е доста еластична и дава притисок. Се поставува цела во оваа лента ја. Целата лента се по должина на екстремитетот, еве да речеме, по подколеницата, со тоа што дава компресија на местото. Добра. И ние на тој начин го не го запираме, но го намалуваме крвниот проток во таа регија. Е сега, тоа не може да трае подолго од минута и пол до две. Аха, кратко значи. Кратко траено третман може да трае 30 до 40 минути. Со тоа што во тој период ние ја поставуваме лентата. Добра. Можеме да работиме мануелно преку лентата врз мускулатурата и зглобовите. И што правите по тоа врз? Масажи некакви? Па не се масажи, но се обработка на тригер точките, на мускулните точки. Се обработува околу зглобот, но исто така може да се дада насоки за спроведување на активни вежби од страна на пациентот. Откако ќе биде ставена лента? Поставена лента во работа. За да се намали болката на таков начин? Се намалува болката и откако ќе ја извадиме, добра, самото чувство на доаѓање на крвотокот повторно назад дава олеснување. Истата постапка се повторува во текот на третмано некаде во тој целиот период од 30 до 40 на минути. Интересно е што може да се комбинира и со други техники, со самите вежби, некако и сите други терапии, нели? А дава брзи ефекти, особено при слободување од болка дава доста. Колку често може да се повторува овој третман како за слободување на болка, да? Па, во принцип најчесто одат 7 до 10 терапии, нели, во континуитет, после нормално се бара да се и самиот организам бара да се направи ден 2 до 3 пауза, но после тоа повторно може да се спроведат. Целта е да го решиме проблемот. Значи, тука суштинско е пациентот да биде здрав, да нема никакви проблеми со крвниот систем. Да, тоа е многу важно и добро обезбедената анамнеза кај пациентот ни ги исклучува сите ризици во таа ситуација, затоа што нели сите физиотерапевски модалитети имаат индикации, но имаат и свои контраиндикации. Ке ги поканиме гледачите да се вклучат. А, веќе сме го имале телефонскиот број објавен на екранот. Имаме гледач кој што ќе постави прашање во денешната емисија. Добар ден за него. Добар ден за првиот гледач во денешната Телма амбуланта. Ало, добар ден. Добар ден, повелете, во програма сте. Поздрав до студиото и до гостинот. Благодарам. Би сакала да го прашам нешто. Јас сум оперирана од дојка, година и три месеци. Така. Ама со раката уште не сум функционална. Не можам шака да правам, уште не можам ношу во да земам да сечам. И од оздоле ми е уште како стегната. Па сега исто бев и одев на физикална, 10 дена, ама ништо. Немате подобрување? На. Така, ви интересира што би можеле да преземете? Да. Имате подпрашање некој ден? Да, доколку не е проблем, би ме интересирало само кои процедури од физикална терапија се применети во тие 10 дена. Така, значи, што во овие 10 дена од физикалната терапија, кои третмани ви биле? Па, кои третмани, значи, имав само нормално со ова со дрвовежбите што се прават и сите ќе се поредиме и нормално со тоа вежби правевне сите и имам неуштена работна, значи вртишено како
дрвче и тоа, едно топче и толку само. Така, тоа е се што сте го што ви било превземено. Има ли нешто друго ќе ви појасни денешниот гостин? Ви благодарам за вклучувањето во програма. Што друго би можело да даде ефект во оваа ситуација? Така, значи, спрема одговорот, тука станува збор веќе за кинезитерапија, односно вежби кои што се спроведуваат постоперативно. Јас би и препорачал на господијата да се исконсултира, да се спроведе, да се види која е состојбата на екстремитетот. Дали се уште постојат отоци кои што знаат да се појават после таквиот тип на операции, да се спроведе мануелна лимфна дренажа, да се постави компресивна ракавица, и да се спроведува, да се продолжи со спроведување на кинезитераписки вежби. Во секој случај 10 дена е мал период, треба да се биде упорен. Поупорен, да, затоа што сепак тука е комплексна операција. А овие вежби би можели во домашни услови да се изведуваат? Апсолутно. Но сепак треба да се направи стручен третман мануелна лимфна дренажа и по потреба да се постави компресивна ракавица на екстремитетот. Уште еден гледач ќе вклучиме. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. А здраво, друга страна, Фете. Помлад гледаш ваш, редовно ги пратам вашите емисии, секој по-хубо. Вака се занимавам со долги години со спорт, сега сум на кросфит и фитнес. Па сакам да го прашам вашиот гостин, колко е потребно, баремете, да, на колку време да се прави редовна масажа, дали тоа треба медицинска, пошто ние одиме искрено на медицински секој месец еднаш барем, но некои придобивки не гледаме од тие релакс масажи и спортски парцијални. Така да дали треба тука да уклучиме терапија, кој што говореше пред малку, и колку често тоа треба да се прави, и дали болката што доаѓа од плешка е, значи, некоја тапа болка чудна, која што има трнење на раката и на прстите. Значи, дали тоа станува збор за некој нерв или преоптеретеност. Од суплементација користиме, значи, и магнезиум, и витамин С, и тие минерали што треба да се, и витамини внесат. Добро, ви благодарам за вашето денешно вклучување во Телма Амбуланта. Какви препораки би дале во оваа ситуација? Вака сега, со оглед на тоа дека спомена господинот еднаш месечно, според мене и нашата пракса до сега, тоа не е доволно. Барем минимално да се сведе на еднаш неделно, па дори два пати неделно, доколку може за почеток, тие терапевски медицински третмани, масажи и мануелна терапија. Во оваа ситуација може да се искомбинира и со флосинг техниката, со рестрикција на карниот проток, зашто се пак станува... Ова што сега го објаснувавте пред малку. Така, затоа што сепак станува збор за спортисти, и верувам дека тука е веќе здрав мускул и здраво ткиво, кој што само треба да се кондиционира континуирано. Суплементите слободно продолжат да се користат, затоа што тоа сепак е потребно во нивната ситуација, тие има доста голем физички напор. Може да се вклучи комбинирана електротерапија, односно тука можеме третмани за дополнително зајакнување на мускулното ткиво и зголемување на мускулната маса. За моментот што го спомена околу проблемите со раката и трнењето, би го советувал да направи пред се една добра диагностика, да се направи ренген, да се провери каква е состојбата со цервикалниот ребет. Затоа што најчесто тие симптоми доаѓаат или од цервикален ребет, или негде од просторот на рамото па надолу. Значи тука е потребна диагностика, да, за потоа да се предложи одреден третман кој што така, би... Абсолютно. Со диагностика поставена веќе можеме да испланираме што би можеле понатака да спроведе. Една програма да се испланира. Уште еден гледач добив знак дека сака да се вклучи. Добар ден. Добар ден. Повелете во програма сте. Водителката. Благодарам. Јас имам смрзнато рамо пред некој месец. И бодам на физикална терапија, малку помуна, меѓутоа се уште имам болки во зглобови. А сега, пред две недели, пак десната нога одоздола од глузот до коленото и нагоре, а имам и дискус хернија. Парам помош од докторот. Така, една консултација од денешниот гостин, кој што е физиотерапевт, од него фагул, тој ќе ви даде консултација. Имам и магнетна резонанса направена на раката, така? Која го деја резултатот сега. Да немате некој подпрашање, некој ден? Не, во ред. Ви благодарам за вклучувањето. Повелете. Тука веќе со оглед на тоа дека имаме поставена диагноза, знаеме за што станува збор, конкретно со моментот со смрзнато рамо третманот. Што е тоа смрзнато рамо? Сосема накратко. Тука станува збор за комплетно воспаление во зглобната капсула на рамото. Значи, тука се појавуваат болки, се појавуваат ограничени движења. Доста комплексен момент, затоа што се намалува комплетна функционалноста на раката.
дори имам ограничување во движењето, да пациентите да не може да е подигнат ни до 90 степени покрај телото. Бара упорност во поглед на физикална терапија. Тука може да се направат комбинирани третмани, во секој случај со мануелна терапија, со мобилизација на меките ткива околу зглобот, што би било во прилог во секој случај. Можам тоа и да го потврдам од досегашното искуство, дека сме имали одлични резултати. Кинезиотепинг како метода може да се примени, електротерапија може да се примени, но сепак да се продолжи со терапиите. А исто така да се провери моментот околу функционалноста на долниот екстремитет, спомена за ногата, дека има дискус хернија. Во секој случај, тука е веќе индицирана физикална терапија без никаков проблем. Значи, физикалната терапија би дала добри резултати во случајот со господинот кој што се вклучи во телмамбуланта. Уште еден гледач ке слушнем, уште едно прашање од гледач. Добар ден. Добар ден. Ајде, ние се знаеме со него. Одлично што се знаете, но еве, ние не се знаеме со вас, па повелете кое е вашето прашање. Он знае мојата болест, терапијата моја. Знае он мојата кичмата. Така, господине, но сепак телефонски разговорот се вклучивте во програма, сосема накратко кажете кој е вашиот проблем и што конкретно ви интересира. Се исклучи гледачот, во ред да го вклучиме следниот гледач и да видиме кое е неговото прашање. Добар ден за него. На срце сум правена операција. Така, вие имате некоја операција направена, не ве разбравме само на што? На срце сум правена операција, добро. Два па и паса имам, арно, ама ја грбо и напред градите, а толку време не можам ни да дишам, ни да се наведнам и ми ударија у коските колената и зглобовето и ми помодреа носите. Носите ми помодреа зглобовето доле. Од чој, знам, такам доктор да ми објасне. Така, ја ви благодарам што се вклучивте во денешната емисија. Само имате предвид дека денешниот гостин е дипломиран физиотерапевт. Можете ли да дадете некој насок и што би можело се преземе? Тука мора да се биде предпазлив во секој случај. Моментот околу омодрувањето на долните екстремитети треба да се консултира господијата со кардиолог. Да се види за што станува збор, дали станува збор за некако проблем со циркулацијата или слично. А моментот околу болките во грбот, тоа е, би можел да споделам едно позитивно искуство во тој поглед за случај со исто кардиохирушки пациент, кој што се жалеше на болки во грбот после одреден период од кардиохирушка операција. Не секогаш каде што е болката и проблемот. Интересен беше моментот што верувам дека и тука може би станува збор за тоа, да самиот рез, каде што е извршена операцијата, се сврзното ткиво кој што се собира таму, нели се прави каде што зараснува самата рана, имаме веќе зголемена количина на сврзно ткиво и го влече телото кон напред. Пациентите после кардиохирушки операции некаде 2,5 до 3 месеци треба да се внимателни за граната коска, па сите движења им се кон напред, значи се штитат да не дај Боже немаме некој проблем околу коската. Во тие моменти самата таа позиција предизвика болки на грбот. Имавме ситуација со пациент да работиме мобилизација на меките ткива неколку дена на грбот, а после тоа да се префрлиме околу самата рана, да се ослободи тој момент со, речи си, 99% ослободување од таа болка. Значи, ќе треба да се направи еден преглед, да се види дали се работи. Пред се да се направи преглед, да се види точно што станува збор за целокупната состојба, а после тоа верувам дека проблемот може да се реши. Дека проблемот може да се реши. Продолжуваме понатаму. Што е со... Еве, имаше еден пациент кој што спомена дека биле препишани вежби. Дали вежбите, односно одредена физичка активност, може да ослободи од болка? Во секој случај. Значи, има посебни вежби за ослободување од болка? Во принцип, секоја вежба која што не провоцира болка е во прилог на организма. Со самите вежби, со самото раздвижување, со самото зајакнување на мускулатурата, имаме зголемена безбедност и на тој начин и обезболување во да речеме, делот каде што е проблемот. Не секогаш се препорачуваат, најчесто кога е акутна фаза да пред се прави проценка дали може и кои вежби може, па според таа проценка се дава насоки што може да се спроведе дали дома во домашни услови или пак во институција. А што се они што имаат болка, а сепак треба да направат вежби? Дали претходно некаков третман за обезболување се прави?
Па да, најчесто електротерапијата, мануелните терапии слично ни се воведе во кинезитерапијата, односно пред се го прво го ослободуваме мускулното ткиво, ја ослободуваме, та речеме ајде ја обезболуваме таа регија, а после тоа полесно се спроведуваат вежби. Што е тоа електротерапија? Има ли различни типови на електротерапија? Апсолутно, електротерапија е широко поле, тука се вклучуваат повеќе видови на третмани. Може да се спомене тенс терапијата како транскутана електронерна симулација, интерферентните струи, ултратерапевскиот ултразвук, магнетната терапија, функционалната магнетна стимулација исто така и ред други модалитети кои што се дел од електротерапијата. Ќе продолжиме понатаму со електротерапијата, но да му дадеме предност на гледачот кој што очекува да се вклучи во денешната Тилма амбуланта. Добар ден за него. Добар ден за гледачот, да го слушнеме неговото прашање. Добар ден. Повелете, во програма сте. Значи, вака имам пред година и нешто мозочен удар. Само ќе ве замолам да го намалите тонот на телевизорот, за да можеме да комуницираме флуентно и да можеме да го слушнеме вашето прашање. Во секој случај, не запирајте, појасните ни го вашиот проблем. Вака, значи, пред години нешто имам мозочен удар, каде ми е патена левата рака и нога, па сакам да прашам докторот нешто да ми препорача или да ми каже некој совет. Така, комплетно ви е одземена, имате некаква подвижност? Па имам, значи, само прстите, шаката не ми е подвижна на раката, а со ногата се движам со помагало. Така, добро. Ви интересира дали може нешто да се направи од аспект на физиотерапија? Ви благодарам за вклучувањето. Никодин, што е со пациентите со мозочен удар кои што се соочуваат со одземеност на екстремитет или пак дел од телото? Физикалната терапија тука е неизбежен момент. За жал трае долго. Не може да биде со 10 дена терапија да се покажат извозени резултати. Пред се пациентите... Што значи тоа долго? Па се зависи во кој текио оди состојбата. Пред се пациентите треба да се упорни да не се обесхрабруваат затоа што е потребно време. Но имаме ситуации каде што и 3 месеци и 6 месеци во континуитет се работат особено кинезитераписки вежби комбинирани со електротерапија, но зависно од состојбата дали станува збор за спастична мускулатура или во флаксидна форма и слично. Ја би го повикал господинот доколку има можност да не посети во нашата клиника, да видиме за каква состојба станува збор, па да му дадеме ако ништо повеќе насоки за понатака што би можело да се примени. Значи тука треба индивидуална проценка во секој случај во изработката на програмата. Имам уште еден гледач. Добар ден. Добар ден за следниот. Добар ден. Повелете, во програма сте. Вака, имам радиодиагностички наук за 25 годишна особа и сега пишува колено, сглобна асиметрија, остеокларитик, секундарни промени и сега тоа не знам што значи. Некои прашалници поради возраста пишува. Ми интересира што значи тоа остеокларитик. Добро. Асиметрија. Ви благодарам за вклучувањето. Би можеле да дадете одговор со глед на додека не сте радиотерапевт? Ставувам да дека пишува остеопорозни промени, може би да е, но сепак со согласно со возраста, јас би ги советувал да се консултираат со лекар и лекар по радиотерапија и со ортопед за да се види точно за што станува збор. Па веќе понатака би можеле да разговараме околу физикалната терапија. Понатамошниот тек, да. Так, во ваков случај, доколку се работи за оваа диагноза, со физикална терапија би имало подобрување? Да, но сепак се прави и индивидуален план и до која граница може да се оди, се зависно од консистенцијата и на коската во тези ситуација. Аха, добро. Ке продолжиме со уште некои третмани кои што се употребуваат кај обезболувањето, односно во третманите за намалување на болката, кај оние кои што чувствуваат проблем на одреден дел на телото. Што е со она термална терапија, ако не се лажам, се нарекува. Значи со термотерапија, со загревање или па кладење на одредени делови на телото, дава резултат? Криотерапија и термотерапија. Абсолютно. Криотерапијата најчесто се користи во акутна фаза. Тоа е ладење. Ладење, со тоа што еден третман како време траење не смее да е повеќе од 7 до 10 минути. Затоа што на каков начин се лади местото? Зависно од што третираме. Сега се случи се применува доста често и послеоперативно, да речеме после ортопедски операции се применува криотерапија, се поставува сам зависно дали е со апарат или со ладни облоги, кесички кои што се нели ставаат во фрижидер и одржуваат ладно после одреден период.
но сепак во тие ситуации, доколку е кесичка, се става локално пред се, значено да не се стави директно на кожа, затоа што аха, да, да, се прават оштетување на површината на кожата, ставаме криотерапија, но се прават изгореници на кожа. А, исто тоа и со кога користиме апарати, сепак треба да има дали потенка, понтенко платнено парче или слично, за да не биде врз кожа, десетина минути или со апарат 30 минути максимално. Обезболува во секој случај, но не е трајно решение. А за топлувањето? За топлувањето веќе се користи во хронична фаза. Не се препорачува во акутна фаза, особено кога имаме едеми, затоа што знаеме дека при самото загревање имаме вазодилатација, односно ширење на крвните садови, па веќе можеме да испровоцираме уште повеќе да се појави отек на местото. А во хронична фаза веќе има ефект во обезболувањето во секој случај. А топлите бањи спаѓаат како тука дел од термотерапијата? Тука термална терапија. А, тоа е веќе термална терапија. Но тоа најчесто оди во консултација со лекар, физијатар или ортопед, зависно од состојбата во која што е пациентот. Што е тоа? Кинезиотепинг. Така, кинезиотепингот... Значи, еден третман со малку посложено име. Па, воре, да, може да се каже. Станува збор за техника, каде што применуваме еластични лепливи ленти. Што значи тоа? Самата лента се поставува по површината на кожата. Со тоа што тие се само лепливи, се изработени 100% памук, се хипоалергени, рече се не предизвикуваат алергија никогаш. Но се зависи од начинот на поставување и начинот на сечење на лентата. Самата лента која ја користиме е 100% растеглива. Со тоа значи, што од како ќе се извади добро. Хартијата, самата да, лента се растегнува до 100%. Се третира по површина на кожа. Е сега, еден од ефектите можеме да постигнеме обезболување. На кои делови од телото обично? Нема контраиндикација во поглед на локација со оглед на тоа доколку е здрава површината на кожата. Добро, што се постигнува со тоа што ќе ја залепите таа лента, ќе се обтегне вака сега, и зависи да од состојбата што сакаме, доколку чувствуваме слабост во движењето на рамото и бока во рамото. Се комбинираат повеќе видови на апликации тука. За различна апликација на различен начин се сечат лентите. Пред се, кога имаме болка, еве конкретно на рамо, поставуваме локална мрежа. Добра. Се сече посебно на посебен начин на мрежа на рамото. Па после тоа веќе правиме апликација за механичка корекција или стабилизација на зглобот. Со тоа што тоа е веќе друг начин на сечење на лентата, различни видови на ленти се. Значи, за различни делови од телото имате и различни так. Ленти, се сечат и различно. Точно. Различно за ефектот што сакаме да го постигнеме. Так. Во обезболување, зголемување на обем на движење, корекција на мускулатурата, намалување на едеми исто така, при лимфатичка корекција се користат кај лимфедеми и слично, и имаат изводени резултати. Колку време може да се носат овие лентите? Лентите се поставуваат врз кожа, се носат некаде 3 до 5 дена, без проблем околу, нели, пациентите најчесто ги интересира дали може да се туширам сега, што ако се одлепи и слично, не се одлепуваат со туширање. И после веќе петиот ден самата еластичност се намалува и не е истиот ефект. Но стоја 3 до 5 дена во секој случај стоја. Не создаваат нелагодност во текот на денот? Ја ти кажам од лично искуство, после 10 минути од апликацијата заборавате дека ги имате на вас. Буквално се прилепуваат така добро за кожата, имаат такво действо да ја подигнуваат кожата, делуваат на кожа, под кожа и на фасцијата што е околу мускулите, со тој начин што ја подигнуваат и се постигнува подобра циркулација од тоа. И на тој начин веќе имаме зголемување на ефектот, па и при обезболување и слично. И за колку време обично болката исчезнува? Болката, резултатите се видливи одма после првиот третман. Веднаш? Да. А кога имаме хематоми, так. Да, да, тоа е навистина е така, и кога имаме хематоми е многу интересно да досега една од техниките кои што најбрзо покажала резултати во ослободување од хематомите. Имаме повторно гледач кој што очекува да се вклучи во програма. Добар ден. Ало? Повелете во програма, сте ве слушаме. Добар ден. Добар ден. Поздрав до емисијата. Благодарам. Едно прашање до... физиотерапевтот. Така. Ја имам спондилоза, ни цел организам. Имам правено физикална терапија. Прошла година, лани, ствари, паднав. И коленото го повреди в десното, бедно снимање, лигаментите ми се скинати. Ми рекоа операција не доаѓа предвид, бидејќи сум возрастна, 74 години, и плюс имам вени попуштени,
Е, сега, дали, е, пожел, дали можам дали може да се прави дигитална терапия? Така, дали може... А имам и гонартроза на двете колена. И гонартроза имате. Добро, да. Добро. Ви благодарам за вклучувањето во денешната емисија. Кога е вака малку послужена ситуацијата, што советувате? Пред се би советувал повторно да се консултираат со ортопед околу состојбата, дали тоа може да се оперативно да се реши. Второ мислење значи да побараат. Да, затоа што сепак веќе спомена дека има гонартроза. Со оглед на возраста, тука може би ќе биде индицирано и друг видна операција. Со тоа што би се завршил проблемот и со лигаментите и со самиот зглоб кој што веќе е во фаза на оштетување. Затоа што, да, физикална терапија може да се примени во секој случај, да се искомбинира соодветен програм на физиотерапевски процедури, но нема да го реши примарниот проблем. Може би ќе обезболи, ќе даде по, да речам, лесна функционалност понатака на организмот, но проблемот се уште ќе стои во позадина. Така да гонартрозата, за жал, веќе во таа возраст се лекува начисто оперативно. На поинаков начин. Доаѓаат чисто пациенти со гонартроза, со болки во колената за секој случај, на физиотерапија? Да, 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 апсолутно. Со тоа што и за сите важи истото правило. Ние ово олеснуваме и обезболуваме во моментот, но трајно решение на проблемот нема. Да, ние не можеме да го решиме трајно тој момент. Затоа што тоа веќе е проблем во структурата на коската. Почесто по возрастни лица се жалат на болки или и млади? Да. Најчесто со гонартрозни промени, најчесто се веќе во... А вака воопшто со болки во телото? Па, со оглед на тоа во какво време живееме, веќе возрастната граница е поместена комплетно, така да нема ограничување. И седичкиот начин на живот си... Седичкиот начин на живот... Си има своја модернизацијата, заслуга. Модернизацијата, дигитализацијата, така да се тука веќе влијае. Така, одиме понатаму во однос на... Оние кои што чувствуваат болки во телото, треба ли тие да се едуцираат во однос на тоа каков животен стил да водат? Треба ли да направат драматични промени? Еве, ќе се применат делот овие техники за обезболување, но резултатите не се вечни. Што треба да се направи за да се подобри состојбата? Така. Драстични животни промени не можеме да наметнеме на никого да направи, тоа е факт. Но ги советувате? Советуваме редовно и многу е важно дали ние самите ги применуваме тие совети прво, за да бидеме пример. Така, сите знаеме како треба, но ретко кој од нас сите знаеме како се придржува. Треба, точно. Реално, тоа е вистината. Да, начинот на живење многу влијае во состојбата на организмот. Значи, кои се нашите совети? Почесто движење. Колку е можно нели во граници на обврските можностите, но сепак да не се наоѓа секојдневно изговори. Затоа што и 15-20 минути во денот пешачење било во прилог. Применување на одреден спорт. Ја најчесто го преферирам пливањето, затоа што тука веќе имаме буквално активност на целото тело. И за постурата е добро, и за одржување на подвижноста во зглобовите добро, со оглед на тоа дека се работи за хидротерапија, да речеме, ајде на некој начин. Веќе знаеме дека силата на телото не е иста во вода и надвор, тежината се намалува, така да многу полесно се спроведуваат вежбите со пливањето. А физичка активност во секој случај, па доколку станува збор за канцеларски работници, да си направат еден подсетник или аларм на еден час, на 45 минути, ако ништо друго да станат, да прошетат низ канцеларијата, па да се вратат на стол, затоа што тоа многу значи за организмот. Доколку си ја подобриме постурата, споменавте постурата, односно држењето на телото. Ке се намалат ли болките во вратот, во грбот, рамената, може ли тоа да придонесе во елиминирањето на некоја хронична болка, например? Апсолутно. За почеток ќе бидат поизразени. Затоа што веќе му даваме наредба на телото да биде во позиција во која што не било долго време. Ние сите, да речеме, седиме погрешно. Тоа е факт. Стоиме погрешно. Односно, во принудна позиција во која што не боли најмногу. Но со тек на време, доколку се исправиме, се постават, самите мускули се додат во својата позиција. И арбетниот столб, кога е исправен, не би имало ризик за да се предизвика било кој дополнителни здравствени проблеми. Споменавте дека има многу техники за обезболување. Дали дел од нив создаваат болка додека се применуваат? Па, најчесто не е препорачливо да боли терапијата. Затоа што нели пациенти доаѓаат со болка и бараат решение и не би било во ред доколку ние додека го спроведуваме третманот да предизвикаме уште поголема болка.
тогаш најверојатно нешто не е правилно. Но сепак се случува после спроведена терапија, да речеме мануелен третман или слично, да ги имаат тие болки, но тоа најчесто се нели чувство како да не се воспалени мускулите или регијата која што е третирана, но сепак не се проблем во ситуацијата. А може ли некогаш да се претера со физикална терапија, со вежби, па да се создаде, да речеме, еве болка во коленото која што не била толку јака и потоа да перзистира извесен период? Се случува, да. Се случува не само од различни видови на терапија може да се предизвика бок. Значи веќе може да дојде да, до тоа. Абсолютно. И во таков случај што се презема? Повторна се терапија бара, за обезболување или пак сега веќе треба мирување? Од каде доаѓа причината за да се појави таа болка? Може би терапијата не одговара на пациентот. Тој тип на терапија, еве да речеме што предизвикал болка. Па се бараат нели некои други модалитети кои што можеби ќе бидат во прилог нема предизвика болка. Треба ли да избегнуваме пролонгирано релаксирање и одмарање? Видеќи еве сега следува еден продолжен викенд, велиме да се одмориме. Дел од оние кои што имаат таков животен стил ќе бидат физички активни, ќе прошетат, но има луѓе кои што едноставно ќе легнат дома, велат 3 дена пред телевизор не станувам. Па тоа не е препорачливо во ниеден случај. Нели што би било со организмот и со мускулатурата, да факт е дека ние сите имаме потреба од одмор, но па и 24 часа се многу, камоли 3 дена да се пројдат така само во една позиција на мирување. Во секој случај физичка активност пред се. Така физичка активност во периодот што предстои, бидејќи тоа е начин еве и да не дојде до некои болки кои што би имале и хроницитет, уште еден гледач ќе вклучиме. Добар ден. Добар ден. Повелете. Во програма сте, ве слушаме. Поздрав до емисијата, поздрав до докторот. Да кажам, имам ја искривен арбетен сол. Така? И ме тераше, не одев, нема проблем, ме тераше да се наведно. Меѓу тоа се поднесуваше. Од вчера да се наведнам доле некој работи да завршам, да се справам никако. И сега повремено, некогаш ме ослободи болката, некогаш не ми дава ни нозите да ги подигнам. Па го прашувам докторо, шо понатаму може ли некоја физичка терапија да помогне тука? Така, ви благодарам. Имате подпрашање некоја? Да, доколку не е проблем. На кој дел од трбетот? Да слушам ли на телефон? Така, на кој дел од трбетот имате проблем, дали знаете? Па, мене ми е искривен целиот како змија, меѓутоа сега доле во кичмо, во крстот. Сега во крстот го имате проблема. Добро, ви благодарам за вклучувањето во емисија. Ви благодарам. Повелете. Така, самото искривување на рбетот, тука веќе имаме и подместување на позицијата на мускулатурата и нели спомена како змија, односно во S форма, тука веќе станува збор за сколиотични промени нели во рбетот. Очекувано е да има проблеми особено нели во лумбалната кичма затоа што самата позиција веќе не е иста. Од едната страна имаме скратена мускулатура, а од другата страна веќе се поиздолжени мускулите и нормално дека ќе го ограничува тоа движење. Сега, зависно од возраста на господин, јас би му препорачал кинезитераписки вежби, за да колку може да се види прво од каде потекнува тоа искривување пред се, после да видиме колку може до која граница да се врати во некоја подобра форма. Значи, кинезитерапија во овој случај би... Да, абсолютно, да, абсолютно. Што е да речеме со трудниците кои што имаат проблем со некој дел од телото? Ке ни смеат ли овие техники да се применуваат? Така, тоа е нели малку осетлива тема во ситуацијата сега. Но се случува поради нели прекумерна тежина плодот што го носат да чувствуваат болка во грб. Па болки грбот, лумбален дел на рбетот се случува многу често. Има безбедни процедури кои што може да се применуваат. Конкретно ете мобилизацијата на меки ткива со помошни инструменти е безбедно да се спроведе и исто така и кинезиотепингот. Со тоа што кога поставуваме кинезиотепинг може да се третира и по грбот, по лумбален рбет, но исто така може и по абдоминална мускулатура. Со тоа што нели се прави апликација за задршка на мускулатурата на стомакот да подпомогне во носењето на тежината, а е 100% безбедно. А што со пациентите кои што имаат некаков карцином и болката е на некаков начин поврзана од карциномот, дали може физиотерапијата тука да обезболи? Така,
пред се тука е многу важно да се направи добра консултација со лекар онколог до кои граници може да се оди. Во секој случај да, последните литератури наведуваат дека може да се проведува физикална терапија, особено тој момент за обезболување, но сепак со добра проценка и со консултација пред се. Но би покажало резултати во секој случај. Јас ви благодарам многу за вашето денешно гостување, што ја одбравте оваа тема, да проговориме на неја, бидејќи секој од нас, барем еднаш во животот, се соочил со булка во одреден дел на телото и дилемата дали физикалната терапија може да даде резултат. Еве ни кажавте всушност во кој случај и со кои техники може да се обезболи или пак да се намали булката. Так. Благодарам на поканата, ми беше задоволство и се надевам ќе се видиме повторно. Почитувани, ова беше се во денешната Телмамбуланта, реализирана во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Ви благодарам за вниманието со кое што и денеска не следевте и ви посакувам да имате убав ден. Пријатно!